Дојра не примамлимо место за грчките посетители. Меѓутоа имаме многу работи на кои што треба да се обрне внимание, да се поработи, да се вложим, за да Дојран како туристичко место биде поатрактивно и попримамливо за самите нив. Првата причина поради која што јас сметам дека е пречка заради поголема посетеност на грчките туристи е инфраструктурата. Значи, штом би се подобрила патната инфраструктура, би се проширил граничниот премин, каде што би немало чекање редици за влез во нашата држава, би било листална околност за разлика, да направиме една компарација со Гевгелија, граничниот премин во Гевгелија. Тогаш бројот на посетители од нивна страна би се зголемил. Секако Гевгелија, иако е поголемо место од Дојран, и ги исполнува сите некои се минимални услови за грчките посетители, Дојран го има капацитет, меѓутоа нели треба да се поработи на тоа. Оно што во моментов ни фали се супермаркети, зголемување на угостителските, тоа се хотелските капацитети, доколку би се направили содржини каде што има спа центри, бањи, имаме услови, имаме потенцијали, имаме топла вода, имаме езеро, имаме клима која што е поголемиот дел од топли и слончеви денови. Тоа би било плюс за да освен шопингот бидат грчките туристи по-актуелни. Ние како угостителски објект се трудиме нели да работиме во текот на целата година и секогаш да изгледаме попримамливо за грчките посетители. Воведуваме нови содржини, специалитети, нешто што го немаат кај нив, да пробаат рибни специалитети со риби од езерото. И сето тоа да им биде секое доаѓање, да речеме во текот на различен период од годината, да им биде ново. Јас сум оптимист во врска со Дојран, гледам светла иднина. Ние работиме фамилиарен бизнис и се трудиме колку што можеме тој да биде секогаш примамлив за грчките туристи и посетители. На Дојран му предстои светла иднина, со тоа што има своја посебна автентичност, има една историја, има приказна за себе, а самата приказна по себе зборува за неговите вредности и неговите квалитети како место. Се надевам дека ќе успееме да направиме содржини ние како општина и сите целото население, сите угостители, хотелиери, мало стопанственици, дека ќе успееме Дојран да го направиме место за кое што секој еден посетител би посакал, би му било желба да дојде тука, да уживам.